Përshëndetit e nderuar teleshikues, mirë se takohemi sërish në ekranin e servisit publik. Në fund të javës së parë të fushatës zgjedhore presidenciale kemi vendosur të bisedojmë për rëndësinë dhe përgatitjet e organizatave qeveritare vendore, të cilat do të vazhdojnë procesin zgjedhor me 21 prill. Në pjesën e parë të kësaj interviste do të bisedojmë me kryetarin e asociacionit qytetar Mos Darko Aleksov. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën. Zadovoljstvo, pozdravuaçi të gjithë. Me 21 prill votohet për presidentin e ri të Maqedonisë së Veriut, a është e gatshme asociacioni qytetar Most për monitorimin e këtij procesi zgjedhor? Pa ako zemi u predvid dhe ka u izminatit e 18 godini koliko što postojime, ova će bide 14. od izborën proces nacionalen koji što će go nabljeduvame. Možem da kažem da kompletnata infrastruktura je pokrenata, Од 1 април сме веќе и на терен, ја мониторираме кампањата, ја мониторираме работата на 80 општински изборни комисии, ја мониторираме работата на Државната изборна комисија и пред се го мониторираме однесувањето на учесниците во кампањата, кандидатите, нивните нели, партии, штабови и така натаму и така натаму. Така да сме подготвени во тек е изборот на наблюдувачите кои што ќе го следат денот на изборите. Меса екипе вржгуесе да на целиот венде згедоре, МОЗ до да мониторој процеси на вотимите. Во првиот круг очекуваме да бидеме представени со некои 1160 наблюдувачи кои што ќе покријат вкупно 33% од вкупниот број на избирачки места во Република Северна Македонија. Тоа го правиме значи традиционално преку нашите 18 локални центри низ целата држава или партнер организации кои што функционираат со повеќе од 40 на 50 координатори, секој си има своја општина или број на општини кои што ги покрива, ги следиме настаните на локално ниво, контекстите на локално ниво, што се случува, како се случува и така натаму. Па видете, значи ова што го правиме ние не е поврзано со квантитет. Значи поврзано е со квалитет. Работиме на примерок кој што е доста репрезентативен и е репрезентативен, така да тоа што ќе се случува на тие места ќе биде репери за случувањето на ниво на целата република. А ќе ни парашикуваат линк та хапор телефоники пар парачитиене парегосиве? Апсолутно, значи граѓаните можат да се јават дури и сега доколку приметат нешто на 080 080 080, ќе ја заведеме нивната пријава, ги пуштаме луѓето на терен, го проверуваат тоа што ни е дојавено, ја констатираат фактичката состојба и ние го нотираме тоа. Се разбира сите вакви пријави кога ќе дојде денот да направиме оценката за тоа каков е квалитетот на процесот, ги земаме во предвид, а во исто време и ги информираме јавноста за истите. Са денонциме ќе ни пасур дели тани? Нема, до сега немаме некој пријави. Сич премендет, првеќ вржгимите процесите вотимит, МОЗ до да вржгоје дhe пунен органеве зедоре дhe анкесат че да тпосонь, пор ме сигури кени вржгуар си на циклите калюар зедоре едhe периудем пара зедоре дhe вржгони фушатен актуале. Ма трегони се си пара чите джендија? Состојбата е дека од први, со оглед на тоа дека почна пред, фактички официално и пред 4 дена, како денеска е четврти ден, четврток, така, кандидатите почна со кампањата во понеделникот. Тоа што можеме да го кажеме е дека динамиката си е воспоставена, имаме комуникација со политичките партии, знаеме каде им одат кандидатите, знаеме каде се, кој ден, во колку часот, на кое место. Тоа што го следиме во рамките на малку по-микро ниво, да речам, во рамките на кампањата е и типот на средбите кои што ги имаат тие, дали е од поширок карактер, дали е од поголем карактер, помасовно, понемасовно, дали е посета на одреден дел од град или одредена, да речеме, општинска организација од политичка партија, одредена населба, мало и така натаму. Внимаваме на тоа каков е вокабуларот на кандидатите, дали има говорна омраза, дали има меѓусебни навреди. Со други зборови, ја го гледаме целиот амбиент и сите оние елементи кои што стварат и треба да створат еден демократски и мирен
амбиента со тоа да донесат и кон фер и мирен изборен процес. Чмар дуот од инчудетарат пара се да шфритазојат да дрејте на тюрите вотас? Па, Граѓанската асоциација мост ги повика граѓаните да се проверат во избирачкиот список пред да биде заклучен. Тој се заклучи некој време минатата недела чином. Меѓутоа, тоа што треба да го знаат е следното, дека треба да појдат на интернет страницата избирачки список.gov.mk, да таму можат по неколку критериуми да си ги проверат своите податоци, меѓутоа и податоците на своите поблиски, па дури и на соседите. Со други зборови, ако одберат да го внесат својот матичен број, системот ќе им каже каде гласат, на кој избирачко место, со адреса и со опис на избирачкото место, што е многу важно. А исто така, ќе треба да ќе можат, ако сакаат, и по адреса, да речеме за одредена улица, да добијат цел листинг на регистрирани гласачи на таа улица и да видат и нивните соседи дали се во избирачкиот список или не. Исто така што е важно за да го остварат своето право на глас, граѓаните, а МОС тоа го прави веќе 18 години, е да ги следат кампањите, да ги следат програмите на кандидатите, тоа е многу важно, и да донесат информирана одлука и на изборниот ден да искочат и да гласаат. Тоа е нешто што го правиме на секој избори и ги повикуваме граѓаните да искочат и да гласаат, за тоа што единственото нешто кое што го имаме како граѓани, како право, е да ги избереме своите представници и да го делегираме правото да се раководи со одредени сегменти од државата или со одредени процеси од државата. Сидот индикни во тимет на диаспорта, њерзвете смур, дете бургосурбе? Со оглед на тоа дека е многу мал бројот на пријавени во диаспората, оваа година за прв пат нема да имаме набљудувачи во дипломатско-конзуларните представништва. МОСТ веќе години наназад има многу цврст став за тоа дека овој концепт на гласање на диаспората е крајно економски неоправдан и неефикасен, дека треба да се размислува за други алтернативни и покреативни методи на гласање на диаспората. А ќе ни фјален првот имен електроник за Алексов? Па не е толку на електронското гласање, колку што е, значи има методи на гласање по пошта, има методи на гласање, значи електронско, онлайн гласање, меѓутоа со одредени предетерминирани заштити и така натака и така натака, меѓутоа тоа не е предмет на дебата сега. Јас повеќе би кажал дека поради фактот што има премал број на пријавени гласачи, ние нема да го следиме гласањето на диаспората овој пат. Значи само во Република Македонија, Северна Македонија ќе се сконцентрираме. Од друга страна, ако чинам прашањето беше како тоа ќе го следиме и предвременото гласање кое што се случува во сабота, се разбира, значи преку нашите локални канцеларии, одреден број на тимови одат со како се вика, со избирачките одбори кои што ги посетуваат гласачите кои што се пријавени дека се изнемоштени и спречени да гласаат во неделата, а се разбира ги покриваме и го покриваме и гласањето во затворите. Таму имаме неколку позитивни трендови. Еден од позитивните трендови е дека во поголемиот број од овие казнено поправни установи во изминатиот период и дури и пред референдумот, значи Државната изборна комисија асистираше во соработка заедно со Министерството за внатрешни работи, се извадија лични карти на затворениците, нешто што представуваше сериозен проблем и пречка во минатото при остварувањето на правото на глас на затворениците во затворите. Така да, ете и, значи како што поминува времето, и тој сегмент од изборниот процес очекуваме да се поправи, меѓутоа нема да збориме ништо додека не помине и додека не го оцениме. Циљат е притешмарит на реци не парта с ДДВ прецеденцијале. Не преудицираме никогаш, не даваме наши предпоставки, збориме за процес, кој што не зависи само од волјата на поединец, збориме за процес кој што не зависи од Граѓанската асоциација МОСТ. Меѓутоа, многу е важно да се направи една мала ретроспектива
и да се види дека дури околу нас, ако се завртиме, ќе видиме дека оној впечаток кој што сме го имале до пред неколку години, кога се изборите во прашање, а тоа е атак врз сите сетила на граѓаните и дишење, значи, и живеење буквално со изборниот процес, дека сега не се случува, дека е многу порелаксирана атмосферата и дека всушност тоа е така и како што е и така треба и да биде. Си е влерсон и джендин актуален ме листа не ватуваме? Видете, неблагодарни се тие оценки на квалитетот на избирачкиот список. Значи, години наназад Граѓанската асоциација му се залага за одржливо институционално решение. Се направија многу исчекори по прашање на избирачкиот список. Тие чекори се надеваме дека придонесуваат кон поквалитетен избирачки список. Меѓутоа, треба да се погледне прогресијата, односно бројките. Ако некаде од кај 2010-11 имате прогресија од по околу 25.000 луѓе гласачи повеќе на избирачкиот список на годишно ниво, а сега тоа не е веќе тренд, значи кога ги анализираме бројките, ќе видиме дека барем тој процес е веќе нормализиран, што ни дава за право да се надеваме, дека избирачкиот список се подобрува. Меѓутоа, да кажам дека е подобрен или да кажам дека е добар, тоа верувам дека никој не може да го направи, од проста причина што самиот документ, избирачки список, е производ од работата на повеќе институции и повеќе сектори. Значи, тоа е мултисекторски обид. Тука е Министерството за внатрешни работи, тука е Државниот завод за статистика, тука е Државната изборна комисија. Значи, повеќе институции се во процесот, направија еден протокол по кој што ние знаеме кој за што е одговорен. Ама избирачкиот список како избирачкиот список, доволно е тоа што можете да видите кој ви е во соседството, можете да видите кој ви е во куќата и нема подобра контрола од граѓанската контрола на избирачкиот список. А граѓаните самите треба да го проверуваат и самите да си носат заклучоци. Зотер Алексов, а мендони се мунтајат модели сукцешем, рекламими и партиве политиките пагуат га Министрија финансеве, сич парашиковат на ндрушимете фундит та кодит пенал. Че тука имаме два моменти. Едниот момент е редовното финансирање на политичките партии, а другиот момент е финансирањето на изборните кампањи. Ако може да се говори за придобивки, една придобивка од целата оваа работа е со самиот факт дека партиите веќе ќе користат активно пари од буџетот, а некако порано по заслуга, доваѓаме во една ситуација во која што тие стануваат иматели на информација од јавен карактер. Тоа значи дека се надеваме дека ќе си дозволат во рамките на законот за пристап до информација од јавен карактер да може секој граѓанин да побара од нив финансиски детали или детали од нивното финансиско работење, затоа што тоа ќе биде во тој случај јавен податок и ако ништо друго ќе добиеме поголема фискална или финансиска транспарентност во рамките на политичките партии. Е, сега околу моделот има различни мислења. Постојат искуства, значи компаративни, кои што кажуваат дека во рамките на државното функционирање или од буџетот се плаќаат кампањите на политичките партии, дека политичките партии и за редовното работење добиваат пари од буџет, се разбира по заслуга, по број на освоени гласови на последните избори и така натаму и така натаму. И тоа што е важно е дека ова е еден процес кој што во кој што се гради тој систем и се развива. Факт е дека е проблематичен моментот на државно финансирање на политичките партии, значи од буџетот, и сепак да имаат право на донации од приватни лица и од правни лица. Меѓутоа, како што реков, тоа е процес и тој процес се развива и се надевам дека ќе стигнеме во одреден момент, ако веќе мора да бидат корисници на буџетски средства, барем другите видови на донации да бидат укинати, а тоа е и дел од блупринтот како концепт
Значи, тоа е еден документ кој што го развија 30 граѓански организации, 30 и на граѓански организации, а потоа се прошири на над 100, каде што во одредени сегменти, согласно ургентните реформски приоритети и документот на Прибе, дадовме наши конструктивни предлози за тоа во различни сегменти од обществениот живот и од обществениот систем, кои решенија треба да бидат воспоставени. Пример за тоа е, например, изборот на антикорупцијската комисија, кој што е скоро комплетно превземен од блупринтот. И ако ништо друго, барем имаме некаков респонс и отвореност за разговор од другата страна. Судот и пропонани резултатот за Дорен Гатерени ве сите нејте да ти публикуани на медија, а ке ни цактуар орари на пресконференцаве пас бюдија се во тимет? Во текот на денот пресконференциите ќе бидат објавени и тие ќе бидат со фиксен тајминг. Во текот на денот ќе одиме со, значи, чинам 4 пресконференции на кои што ќе соопштуваме одзивот и евентуалните предизвици и проблеми кои што ќе ги посведочиме на терен. А додека вечерта, значи по затварањето на избирачките места, ги собираме резултатите, ги табелираме и правиме проекција. Обично до сега околу 22-23 часот сме искачале со проекциите за резултатите од гласањето, меѓу тоа тоа не можам да го кажам, се разбира од една проста причина што треба да видиме како ќе оди денот. Секој изборен ден и секои избори си имат собствена специфика, не можеме да ги споредуваме и не можеме да бидеме сигурни во ништо. Зодри Алексов, али ми дерит, че ишит пјесе интервисте се аборената во модив. Ви благодарам на поканата и поздрав до вашите гледачи уште еднаш. Тендерор те решикува си на пјеса на дуите интервисте си аворат ек сајта Дјеле, пар чршти на важгимите процеси за дјадор, ке ми тефтуаре да кројетари на организатос и очеверитари цивин Джабир Дерала. Мисле така оми, фали ми дерите да јуве, че пранот в тесен на тава маду. Благодарам и јас. Менизите ни прил во тоот пар пресиденти на Рите Македони Савериот, а още гачме организатор и очеверитари цивин пар мониториме на кти процеси за дјадор. Знаете што, имаме избори, речи си, секоја година, така што цело време сме подготвени ние за мониторинг на овие процеси, но со оглед на тоа што Цивил и како организација за човекови права и слободи го мониторира и демократскиот процес, политичките процеси, настаните, а особено состојбите на човековите права и слободи, ние секогаш имаме некаков ресурс што е, се наоѓа на теренот, кој секогаш може да даде некаква информација која има изборен контекст. Така што ние сме цело време в сушност во состојбена подготвеност. Меса екипе важгува се да нацидат Вендес Дјадоре Цивил дот мониторој процеси на Вотимит. Да се биде наблюдувач на Цивил, значи да се биде соло играч на теренот, да се наблюдува постојано во мобилна состојба, така што Цивил и ова година ќе излезе со релативно мал број наблюдувачи, а тоа е околу 160, може би нешто повеќе, со тоа што тие се сите мобилни и сите ќе поминат, ќе наблюдуваат во просек 10 избирачки места, што значи дека околу 1600 избирачки места, може би далеку повеќе, ќе бидат покриени со тоа мобилно наблюдување. А ќе ни парашикува Линта Хапур телефоники пар парачитине парагулсиве? Ние сме цело време достапни. Цивил е подостапен од противпожарните бригади, може да се каже. Така што ние имаме добро познати телефонски броеви, и мобилни, и фиксната линија. Така што ние сме цело време со отворена линија за граѓанките и граѓаните за било кое прашање кое се однесува на човековите права, а во овој контекст и со правата на, за глас. Сад денонциме ке ни пасур дерита ни за тридерала. Имаше голем број пријави, тие пристигнуваат и во моментот додека ние разговараме. Се работи за тоа што граѓанките и граѓаните во времето на јавниот увид има можност да се јават и во Цивил, да пријават неправилности во избирачкиот список, меѓутоа исто така пријавуваат и ни за други нерегуларности и неправилности во целиот процес. Тие се на линија со Цивил, пријавуваат и партиски притисоци, пријавуваат говор на омраза, тоа е најизразено во овој момент, лажни вести, се разбира, пријавуваат и злоупотреби
по различни основи, злоупотреби на позиција, злоупотреби на работното време на вработените во администрацијата, пријавуваат и злоупотреби на јавните ресурси. Се разбира, тоа се појави и случаи кои се добро познати, за жал, во македонската изборна и политичка пракса. Граѓанките и граѓаните се чувствуваат безбедно кога се јавуваат во цивил, заради тоа што знаат дека тие како извори се максимално заштитени од наша страна. Едноставно нема начин, не постои механизам кој може цивил да го принуди да го разоткрие изворот, така што ние сме една организација во која луѓето имаат доверба и се пријава. Во соработка со Државната комисија за спречување на корупцијата, ние исто така ги препраќаме тие случаи и до ова институција која е возобновена, која очигледно има голема решеност да се справи со корупцијата, но во соработка со невладините организации, најмногу со граѓанките и граѓаните. Ние тие случаи ги формулираме, ги пакуваме и ги копираме или ги доставуваме и до ДКСК. Се разбира, случаите на говорот на омразата и други појави кои се во доменот на надлежностите на Министерството за внатрешни работи, исто така во духот на соработката која ја воспоставивме неодамна, пред околу една година, ние исто така соработуваме и на тој план и тие преземаат одредени мерки. За жал, мал е одзивот на правосудството, за жал, мал е одзивот на институциите кои се исто така надлежни понатаму тие случаи да ги процесираат и да ги заштитат граѓанките и граѓаните, нивното право на глас и другите права и слободи што ги уживаат. Наседнука бој првеќ вржгимите процесите во тими, цивил да вржгоје да пунане органе везјадоре, да анкеса ќе да отпосојн. Порми сигури, ки ни вржгуар си на циклите калиора зјадоре, да периоден пара зјадоре, да по вржгони актуалиш фушатан зјадоре. Матрегони се си парачите джендија за тендерала. Цивил својот мониторинг, кога го спроведува, ги подразбира и институциите, секако дека ние ги наблюдуваме активностите и действијата што ги преземаат и институциите, како и политичките партии и други ентитети. Во доменот на наблюдувањето на институциите, пред се на Државната изборна комисија и изборните административни органи, ние се обидуваме да бидеме и комплементарни и секако да помогнеме во процесот со наши анализи, со наши препораки. Нашата соработка со Државна изборна комисија во овој момент е одлична. Може да се каже дека имаме добро разбирање, иако се разбира имаме и различни толкувања на одредени состојби, на одредени случаи. Имаме различно мислење за квалитетот на избирачкиот список. Се договоривме джентлменски дека на денот на гласањето ќе провериме кој од нас бил во право. Се разбира, во доменот на наблюдувањето на цивил, една од специјалностите, освен тоа што го следиме говорот на омразата, лажните вести и други слични и сродни области, ние и се разбира корупцијата, ние го следиме и политичкото финансирање. Тоа што е специјалност на цивил е дека ние длабоко влегуваме во истражување на состојбите кои се поврзани со политичкото финансирање и тука имаме секоја година имаме одредени наоди. А мендони се мунтејат модели сукцешам, реклямими и партиве политиките пагуват га Министрија финанса, весич парашиковат на андрешимете фондите кодит пенал. Знаете што, додека не заврши целиот процес, не можеме да дадеме финални оценки. Јас мислам дека тој модел може да биде добар, но се работи за следново. Секој модел е добар, доколку политичките ентитети, во случајот политичките партии, оние што истрачуваат на теренот, борејќи се за власт, односно борејќи се или во таа игра на троновите, може да кажам дека политичката волја, доследноста, честноста и искреноста се пресудни во она што се нарекува примена на одредени модели за доследно, транспарентно, одговорно трошење на јавните пари.
А кога имате поинакви планови, тогаш може и најсовршениот модел да го донесете и повторно ништо да не испадне од тоа, односно да биде изигран, злоупотребен и јавните пари да бидат украдени. Тоа е една ситуација во која ние се обидуваме да го впериме нашиот поглед длабоко внатре во процесот. Се разбира, тоа се чувствителни процеси, тоа се чувствителни трансакции во кои ние немаме увид, бидејќи не сме институција, ние сме невладина организација, затоа драгоцена е поддршката и од граѓанките и граѓаните, меѓутоа и од укажувачите во институциите и во партиите. Чвар дуот од инчу детарат, пара се те шфрите зонта, дрејте не тюрете вотас. Прво и основно треба да знаат дека правото на глас е неприкосновено, уставно гарантирано. Тоа е нешто што само ним им припаѓа и дека треба да гласаат слободно без да бидат условени, притиснати, уценети поради нешто за да го дадат својот глас. Секој обид да се манипулира нивното право на глас, со нивното право на глас или секој обид да се принудат или уценат за да го дадат својот глас за една, втора или трета опција во случајов, нели, има три играчи на теренот, ние ги повикуваме да го пријават тоа. Да го пријават во цивил или доколку нема доверба во цивил, може да го пријават во институциите, во МВР, во Државна изборна комисија и така натаму. Сидот индиетни во тимет на диаспорта, нјерзве да смор, дејете бургосурбе? Не, тоа го наблюдуваме, го следиме посредно преку други соработнички структури, меѓутоа немаме доволно ниту финансиски, ниту човечки ресурси за да можеме ги следиме тие аспекти на изборниот процес. И во крајна линија тоа се мали бројки кои не доволно или незначително влијаат или воопшто не влијаат на целосниот исход, така што сме фокусирани на овие главните делови од процесот, не дека тие се беззначени, се разбира, ги почитуваме и ги сметаме за значени. Цилет ја прите шмарит на рейси не партос дедеве пресиденцијале? Првиот круг ќе биде релативно мирен, ќе биде исполнет со нерегуларности поситни, сигурен сум, ќе се очекува известна раздвиженост и тензии во попладневните часови, по 16 часот и 30 минути до 19 часот ќе има една по-сериозна, по-жешка атмосфера, тогаш ќе ги видиме партиските војски како излегуваат на теренот и се судираат во таа борба за тронот. И верувам дека сепак ќе помине во мирна атмосфера, без инциденти или без значајни инциденти. Постојат неколку новини кои овој состав на Државната изборна комисија ги доведе, ги донесе и ќе придонесат кон побрзо согледување на резултатите во тие часови по затворањето на гласачките места. Мислам дека накај 21 часот веќе ќе знаеме кој е во предимство, кој изгубил, и се разбира веднаш по тоа, по оние првични резултати, ќе очекуваме да прогласат истовремено победа на првиот круг најмалку две политички структури кои ги поддржуваат председателските кандидати, и при тоа ќе имаме известни тензии, предпоставувам. Она што е многу важно е денот потоа, односно одлуката на одредени политички структури, дали ќе останат доследни на своите ветувања дека нема да го попречуваат процесот или не. Од тоа ќе зависи како ќе изгледа вториот круг. За вториот круг да оставиме за следниот пат. Сие Влерсон и Джендин актуален ме листа не вотувазве? Нашата оценка е различна, се разбира од оценката на Државната изборна комисија. Сметаме дека има голем број недостатоци избирачкиот список, сметаме дека таму има лица кои се починати, има лица кои се разместени и има лица кои се избришани. Исто така, уверени сме дека се уште има фантомски гласачи, за кои господин Дерковски, председателот на ДИК, кажа дека тоа се всушност живи и здрави луѓе, додавајќи дека фала Богу за тоа, но ние сметаме дека тоа е една недоследност, неправилност во избирачкиот список која може
Не велам дека ќе биде искористено тоа, но може да влијае на одредени состојби во поглед на целиот процес. Прво и основно го зголемува бројот на гласачи, односно цензусот има поинаква стапка и така натаму. Мислам дека избирачкиот список се уште му предстои доста долга патека за да биде навистина документ во кој граѓанките и граѓаните, гласачите имаат доверба. Сите ти пропонуани резултатот зедорен га терени да е сите нејте да ти публикуани на медија. А ке ни цактуар орари на пресконференцеве па збилија се во тимит? Ние на 10 април ке имаме конференција која ќе биде посветена на изборите. Какви избори, таква иднина е насловот. Ние сме организација која е прилично брза во излегувањето со своји прелиминарни оценки, така што веќе во вечерните часови ќе дадеме една прелиминарна оценка. Сега ви дадов прогноза која сигурен сум дека ќе се потврди 100%. Се разбира, веќе наредниот ден ние излегуваме со уште повеќе детали, така што мислам дека јавноста ќе има можност да ги слушне сите наши наоди, сите наши анализи и препораки многу брзо откако ќе се затворат гласачките кутии, односно избирачките места на 21 април. За Тредерала Фалимидери ќе ишеат пјеса интервисте се аворена тава моди. Тендерувате ли шикуваат Фалимидери ќе нандочат, башк миру павшим јава не арцшме.